колку ќе ја платат за ова. Ти дадоа кеш? Ќе се договориме после. Да, ќе ти пуштат на картица. Да, на фирма. На фирма, пиши на фирма. Добро утро. Кој добро утро, бе, 7:30, ало, бе, лажам, зајди сонце ова. Ало. Па иди си, сонце. Не, убаво, нека не си уди. Сонце, иди си, сонце. Чао, сонце. Чао, сонце. А па да, очито јас идам. Иди си ти, бе, пичка. Ден четврти? Трети? Немам појма. Значи, денес станавме. Да, читај, читај титлови, читај титлови, пошто секако ништо не се слуша. Да, вели ветер имам. Нема везе, денов пола го пропуштивме, пошо станавме подоцна, јас работев, Иван работеше. Во принцип, дојдовме да работиме. И малку да поуживаме, ама добро бе, ако. Добро, рековме попладнето да го искористиме и да одиме во аквариумот на Малта. Аквариумот на Малта. Ама ние заглавивме. Кај тргнавме касно, па заглавивме уште и во автобус. Требаше во два автобуси да се возиме, во вториот се возевме сат и 10 минути. Многу ти е alien косава, извини што ќе те прекинам, ама многу ти е alien со онака ти леткаат на сегде. Така да решивме само да си останеме тука малку и да го гледаме ова прекрасно чудо на природата. Ова прекрасно чудо. И најверојатно толку од овој ден, се гледаме. Стварно? Стварно? Ма види колку е убаво, сакам да уживам. Стварно? Да. Ти. Ништо, сладок си. Значи, Иван, и сонце и месечина се гледа. О, wait, си замина сонцето. Ништо, добро, само месечина имаме. Колку го сакам ова, значи. Што правиш, Иван? Е, глумам наочари. Колку, опа, опа, опа. Абе, аман, дај да кажам. Колку го сакам ова што не се ни шминкам, не се ни замарам. Облакам купачи, ставам шешир на глава, што најверојатно ќе замине за 4 секунди од ветров. И одам на плажа! Плюс, денеска не е толку жешко, ја не знам што се случува, прекрасно е времето! Си шетаме со Иван ние тука покрај обала. И сега нормално стојат такви како во Скопје што стојат Куманово, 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 тука стојат со флаери. За крстарење, за глупости, нешто промоции, поминуваме и една жена ми подава две картончиња, вака ми вика, повели. И ја ги земам. Само што ги зедов, Иван ми вика, Тебе, Кике, ајде, доста, зошто собираш глупости? Кога? Ја не ни видов што се, ги гледам. Ваучери за 3 евра помалку за во аквариумот, таму каде што планираме да одиме денес. Се надевам дека ќе ни ги валидират, пошто само што ги зедов, типката почна да ме прашува, "Where are you from?" Јас си сам. Рипчиња малечки по некоја глупаво. Ќе ве папам ја за Свети Никола. Леле, ова кукава, леле, ова кука шарена, леле, леле. Избега. Не сака да даде изјава. Буц, буц. Конилски коњ беше ова. Иван, ајде да видиме какви бе овие риби што ги снимавме до сега. Ево оваа да видиме што е. Black bream. Добро, кога се размножува? Иван? А? Транвестити се. Што? Женските имаат можност да се сменуваат во машки. Никогаш не помислив дека ќе ми биде интересно нешто од ова што ќе прочитам, ваквите по зоолошки, по рибјалници, по птичарници или како. Рибјалници. Затоа стално сум ги рипал, па. Ама ова е стварно. Треба да му даеш Тоа е стварно надеж. Интересно. Колку сте вие малечки, недораснати копуци. Му најдов на детето тунелче и го пратив да се занимава. Стварно ли? Како да влезам, бе, со ранец сум? Па, ќе клечиш. Влегов! Леле, Иване, што ако се скрши стакло и после поплава и после сите риби тука не убијат? Не може рибите да не убијат. Да не искасаат. Рибите можеме да ги испушиме и да ги јадеме за Свети Никола. Ама не ви е поладно тука? Не. Дојди тука, живи се. Иване, ти само ме мачуваш. Не ли е поладно? Ладно е како пиво. Човек, не ми е поладно, како да ти кажам. Проблемот, дојди на, не. Абе, остави ме на мира. Таму ли е излезот? Е, тука е ладно. Таму стои, ладно е таму. Океј, поладно е тука. Ете ти признам. Е, а сега сум на пола пат и не знам кај сакам да одам, дали да излезам натаму или наваму, помош. Црпи таму. Дојди да ти пратам нешто по инфраред. По инфраред, бре. Еј, што се овие? Ама е багнато. Сериозно? Upside down jellyfish, така се вика. А овие па какви се па? Ко полови органи. Уствари како печурки, ајде. Леле, бе, ги овие од превртени, бе. Леле, какви се? Па колку сте интересни вие за гледање, а не да ме допирате никогаш во животот на мојата кожа. Може да се сакаме од далеку. Леле, колку се језиви, а интересни, како печурки со кашкавал кога потекува во ред. Еј, еве ми ги омилените Атлантис чоколадца. Озбилно секогаш овие ги бирам. Ама сте вкусни. Јас како малечок секогаш кога ќе земев Атлантис и кога го отворав и се надевав дека ќе биде такво вилинско коњче и тоа беше за мене премија. Многу се радував кога ќе ми се паднеше вилинско коњче. Па и ја. Значи, ова чудово не се помести 10 минути. Мрдни, во ред е. Види си ги другарките во собата. Цимерките. Цимерките, цирни ги малку. Види го ова малово. Ти бе шо правиш? Се губи, види го, се камуфлира. Неле, какви се како пердуви. Ко Круела де Вил во 101 далматинец искубена. А види ги оние, ко никогаш не омажената комшика у косата. Овие ми се ко The Joker во фотата. Еве го и ваму го имало, големо. Их, колку е камуфлиран. Се печи на сонце тука, гајле му е. А, ти да не изгориш по ценка. Шо е ова вака звучи, бе? Види како е. Шо бе, не ви се допаѓа ручекот шо ви го дадоа? Па и мене да ми дадат инсекти и црви, нема да ми се допадне. Кај беше другото? Леле, види колку е стеснето, одвај го најдов. Ладно му е, се покрива со лисја. Што си ти? Океј, Иван, официјално ние не сме за тука. Ова е премногу гнасно и ние се гнасиме од бубачки. Ајде да си одиме, јас не знам шо бараме тука. Замисли, Иване, дома вакво да ти влезе. Вакво влакнесто, гнасно. Аха, многу е језиво. Ју, ју. Види ги мини жабички! Види го куре! Тебе може да те гледам. Ние пајаци не. Леле, колку си убава! Слатка е. Горана џапчето! Јади бе глуп, јади бе, човечката рака ти дава храна. Стварно. Јади бе глуп, треба да живееш, тука пари од тебе прават бе глуп. Абе, не се срами. А, не бегај, абе, ама си глупаво. Бе, не бегај. Абе, не се срами, земи си слободно, како дома чувствувај се. Може му е прв ден у затвор. Се срами. О, зашто не јадеш? Што ти е? Добро, дајте ми го мене црвот, не мора за жабата да има. Ју. Не, па ете, на комшиката ќе го дадат црвот кога ти не го јадеш. Ајде, комшике, земи си, земи си. Касни си. О, јади, мори па и ти. Неблагодарна една. Нече. А овие шо посебно немирни биле, па ги стаиле у пеколов. Црвен. Види ги. Ова пробува да избега таму да се скрие. Ова не бе, гајле нема. Тоа десно сум ја. На сонце. Се печеш. Леле, колку сте колоритни. Уј, уј, каде се убати ти, бе, пријателке? Ти се правиш важна дотерана со чипкасти хулахопки. Видиме, видиме, мамо, видиме, мамо, видиме. Се видовме. Само здраво ти да кажеш. Здраво. Пак ти. Оранжада. Now, these spotty sharks up here, Си папа. these are known as the zebra shark, largest species of shark. When they were born, they did have stripes in order to mimic the sea snakes. The hunt more for baby zebra sharks. Вака изгледа Немо ако работи во автомеханичарска гаража. Целе. А инаку изгледа вака. Еј, се збифа двете, Дори се истепа. Јас подори од тебе. Теодоро, престани! Па шо, Дори, од кај излегло? Од Теодора? Теодори. Е, па затоа се две, Тео и Дори. Теа? Земи бе, забричи се, нема смисла ова на шо ли. О, ето, добро, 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 Течко ти добро. Тоа да му го кажеш. Не, зашо вакви нагли потези прават, се бркаат, страв ми е. А, Иван, овде се прават најјаките афтери, најјаките журки после 12. Овде само хардкор рибите идат. Ова ми е ко silent disco некако тука, Иван. Баци го, баци го. Аха, сега жена му дојде да ти каже. Уствари, о, wait, мажот, а, жена му, не знам. Не знам, јас сум доста либерален, така да, кој сака нека дојде да ми каже. Змија ли е, риба ли е, шо е? Нога ли е, дрога ли е? Делфин. Стварно, делфин личи. Бе, бе, Иван, види го, бе, баци, бе, баци, бе. А овие ти се VIP ложа, види, со позлатени џакети и сакоа. VIP ложа, види, се дружат само горе и нормално никој со никој не зборува, пошто сите се главни фаци и не сакаат да бидат испод части. Толку ми е убава рибава, значи ко шарана чорапи ми е. Не знам колку се гледа, ама прекрасна е. Каков комплимент е тоа да го добиеш? Личиш на чорапа. Од скапите, не од тие три за стотка. Да, убава чорапа. Ко мојата коса вчера на ветрот, ваква бев, се борев. Значи, јас разбирам дека во претходните влогови и последниве три дена јас се жалам колку е пекол жешко во Малта, колку не е издржливо и загушливо. Почна да ми студи. Сакавме да одиме на друга плажа, ама сепак решивме да останеме тука и да си го разгледаме Буџиба. А Буџиба. Апа, јас заборавив да го одјавам, но се надевам ви се допадна тоа што ви го покажавме од аквариумот. Имаше многу интересни ствари. Ако идете во Малта, дефинитивно посетете го. Сега одам да се бањам, пошто ми е жешко. Ако ви се допадна ова видео, оставете ми лајк, сабскрајбнете се. Чао, се гледаме во иднина. Не знам како намигна преку наочара. Се чувствува тој намиг. Уживај.